Советот на општина Кочани денеска во салата на Мултикултурниот центар ја одржа 51-вата редовна седница, на која донесе одлука вредноста на бодот на платите на државните службеници за 2021 година да остане како во 2020 година. Според раководните служби од секторот за финансии во општина Кочани, ваквиот предлог е резултат на запазување на законската обврска за извршување на буџетот. Владата сѐ уште нема донесено одлуки за вредноста на бодот на државните службеници, па со цел да ја запазиме законската обврска за извршување на буџетот, предлагаме да се оди со вредност на бодот кој што важеше и во 2020 година. Доколку во меѓувреме има измени што ќе произлезат од владата, и ние ќе пристапиме кон измена на одлуките, образложи Дејан Рашков, раководител на секторот за финансии. Ваквата одлука нема да донесе финансиски импликации, бидејќи таа ќе се применува за исплата на плати за месец јануари, која што ќе се изврши во февруари. Седницата се одржа со придржување кон мерките за заштита од ширење на болеста COVID-19.